Некако во ова сумирање на целата работа доаѓаат и овие награди кои што се доделуваат при крајот на годината вообичаено на разни институции, на разни, да кажем, нивоа, од разни субјекти, а обично во овој дел од годината се доделува и наградата Мито Хаџивасилев Јасмин за достигнување на во областа на новинарството и публицистиката. Годинава ние веќе го имавме Тошо Филиповски овдека, кој што ја доби годинешнава награда за публицистика, а заедно со него публицистичната награда ја доби мојот драг колега Томислав Кежаровски. Томче, добро утро. Добро утро. Денеска е денот кога ќе ви се доделува наградата во Собранието на Република Северна Македонија. Во колку часот е прославата? Да, најнапред дозволете ми ти честитам прво, мислам. Да, благодарам за честитите и дозволете ми да се заблагодарам на поканата за учество во вашава емисија. Денеска од 12 часот во Собранието на Република Македонија се доделува наградата Мито Хаџивасилев Јасмин. Четворица добитници сме, двајца во областа на публицистиката и двајца во областа за достигнување во новинарството. Во твојот случај се уште се работи за книгата Живот во кутија, која јас памтам 2017 година промовиравте во ФОН универзитетот, една преполна сала, тогаш и така натаму. Морам да кажам дека ноември 2017 се уште беше една, како да кажеме, почеток на нешто што дојде после еден подолгогодишен режим. Така, и се чувствуваше една позитивна тензија, би рекол, во салата. Во меѓувреме книгата доживеа и издание на англиски јазик. Што се случува во сето тоа? Таа книга и англиската и македонската верзија, малкумина знаат дека во 2019 година беше изложена на сајмот на книга во Франкфурт. Тоа беше за мене исто големо достигнување. Да речем успех, затоа што ретко кој македонски автор наоѓа место, да речем производот му наоѓа место на сајмот, на еден од најголемите светски сајми на книгата. Да. Книгата ги опишува твоите притворско-затворски денови. Да, во таа книга се забележани сеќавањата или доживувањата мои од моментот на псењето до излегувањето од притвор. Во моментот јас имавме ние планови да тоа го сториме во текот на месец декември, меѓутоа не стасавме. Некако од ден на ден се собираат дополнителни материјали, инаку во моментот работам на втората книга, тимот кој што ја создававме првата книга, работиме на втората книга. Втората книга ќе се занимава со? Работниот наслов е Заробена слобода и ќе се занимава периодот од куќениот притвор до излегувањето, до средбите, после тоа до сите оние документи кои како кому издавал наредби за моето приведување, зошто е правено тоа. Значи тоа да подсетиме досието. Так, значи ти дојде ли до твоето досие или го работиш од страна, од надвор, по копање, да кажем, документи што јас може да ги бев најдеш? официјално информиран дека нема такво нешто. Дека нема досие? Дека нема досие, меѓутоа малку помалку знаете како се стасува до се едно нешто друго. И јас собрав релативно интересни материјали кои што откриваат нови моменти за тој фамозен случај Ореш. Но претпоставам дека има и други работи, да почекаме. Да. Може ли малку да освежиме меморија за оние кои што можеби не ги знаат деталите или не го памтат случај? За што точно се работеше? Ти си во 2013 година. Значи во моментот на приведувањето, на псењето, јас сум во тој момент новинар во Нова Македонија. Приведен сум по основ на сомнение за оддавање идентитет на заштитен сведок. Во текст објавен во тогашно едно списание Репортер 92, така се викаше, да? Меѓутоа, тој текст е објавен во 2008 година. А ти си приведен 2013. 5 години подоа. Да. Сега има еден интересен момент, стасувајќи до целата таа документација, борејќи се со
со институции, со разни премежија чекорите за да стасам до вистината, да речем. И мощно интересно е дека има еден документ кој што се вели, нели на почетокот се вели дека Томислав Кажаровски е уапсен, донесен во притворот во Шутка на 23 мај. Ние група 2013 година, меѓутоа факт е дека групата која што не сумничеа за сите тие работи, која што беше составена од 8 лица, што обвинители, адвокати, суди и така натаму, нас не приведа на 28 мај. И уште нешто, по грешка или не знам. Значи, веројатно, работиве се испретумбале во меѓувреме. На приемниот лист во затворот во Шутка стои дека Томислав Кажаровски е уапсен и приведен по основ на сторено дело примање под когони. Виделе дека нема ништо во целата таа работа, ни веројатно тука ретерира, да, бараат нешто. Ти беше осуден на 4 години и 6 месеци. Одлежа вкупно со притвор што затвор 2 години. Потоа, по твоите жалби и така натаму, се одлучи дека на крај заврши целиот тој процес со застарување на делото. Што е сегашниот статус на целата таа, да кажем, една рашомонијада и правна и правосудна? Кога некому кој што помалку го познава правото, ќе му кажете дека делото застаре, прво што ќе му падне на памет е дека јас сум ги одбегнувал судењата или сум бил недостапен на органите на проганот. Нели првиот печаток е да, откажување, смена на адвокати, па ново судење, да, и одма ќе ви рече добре, тоа се спасивте, се заврши како се заврши, меѓутоа јас и во судница на тоа беше на 2 јули 2019 година, побарав да ми се даде можност да ги изнесам сите детали, сите документи и да го отвориме уште една случајот за кој што тие ме товарија, случајот Ореш. Значи, со оглед на тоа дека има нови моменти. Таму има два случаи, едниот е ликвидација, другиот е Не, тоа е. Ликвидација ни во Крстеа, не знам кој беше кулот на целата работа, меѓутоа за побомбастично, знаете како е ликвидација, веројатно да побомбастично звучи сето тоа, го крстија ликвидација. Дури во еден од дневните вестници бев, мислам, јас сум таму прв на слика и најавен како водач на целата група. Инаку да подсетиме, тој случај прилично се распадна, да кажем, правосудно, бидејќи се темелеше на сведоштво на заштитен сведок, кој што потоа неколку пати ја менуваше историјата. Се работи за ликвидирање на двајца луѓе. На еден се извинувам, ама за кој беа осомничени некои луѓе, па потоа апсени, па врз таа основа осудени, па заштитениот сведок ја менуваше историјата и така натаму, па се апсеа и обвинител, се апсеше и одредени службени други лица. Мислам, една вистинска компликувана историја која на крајот ја и денеска кога ги препрочитувам ти работи не разбирам точно за што е целата заднина на. Значи, тоа беше вака како што велите вие, тоа беше можеби иницијално, да речеме, капеста во целата таа работа, да се изразам поинаку ми го збирале цело време и веројатно треба по некој основ да бидам тргнат на страна. Инаку во тој период, јас текстот го напишав 2008 година, 2013 е псењето, 5 години потоа. Прилично неверојатно, мислам. Тој како сега нешто да напишеш и видете, 5 години некој да... Да, знаете што е, дури во решението за притвор, тогаш беше се уште постарал по тој стариот закон за кривичен постапок, имаше истражен судија и кога не внесов внатре, кога јас влегов внатре, тамо бев задржан, барем според записникот 3 минути. Значи ми беше поставено едно прашање, кој ми ги дава документите и тоа беше целта на приведувањето на малтретирањето тие. И втората работа е интересна дека во самиот записник стои, му се определува мерката притвор,
затоа што често пати ги менува телефонските броеви и му се случува и на негови блиски пријатели да не крене телефон. Тие причини сметаме дека доколку го пуштиме на слобода нема да биде достапен органите на програм. Во меѓувреме во Германија, учествувајќи на дузина меѓународни конференции, се обидов од еминентни правници, што од Германија, што од другите држави во Европа и во светот, да разберам дали некаде кај нив има такво се појавува такво едно решение, нели? Ако јас имам повеќе телефонски броеви во меѓувреме, да мора да ме стават во притвор и секаде каде што ќе го покажам документот не идуваше на подсмев. Па затоа што е апсурдно, се разбира. Да, меѓутоа, уште поинтересно што сите тие суди обвинители што беа вплеткани во тој случај, за кој што цел свет спомена дека тоа е политички монтиран случај. Значи тоа не е мој заклучок, тоа е заклучок на Стейт Департментот, на Советот на Европа, на од Хелсиншки комитет до сите меѓународни сите меѓународни организации. Сите од тие учесници во тој случај некако него еволуира во кариерата и сите добија некакво напредување. Зошто и како навистина не ми. Тоа се во годините кога овдека се развиваше една и денес. Токму кога чекоревме ние за нема правда, нема мир, токму кога чекоревме илјадници луѓе, барајќи да се смени нешто, барајќи реформи и во судскиот систем, во сите тие институции, ние доживувавме ситуација да јас сите тие оние екзекутори спрема мене, спрема икс случаи кои што беа, да речеме, повеќе помалку монтирани, да ги видиме на повисоки позиции. Томислав, каков е денеска статусот на случајот, бидејќи мислам дека започнавте и постапка за одредено обештетување и така натаму? Токму утре имам, јас имам судење во граѓанска постапка за оштетното побарување по основ на тие 2 години одлежани затвор. Правобранител смета дека никому нешто, тоа што било, дека не ми следи. Јас пак да ви кажам тоа и во разговор со господинот Медарски, кој што е правниот застапник, адвокатот Филип Медарски, да, во една прилика му споменав дека сите пари да ми ги дадат на светот, нема да ми го вратат мирот и достоинството и угледот од она што беше претходно. Како доаѓа правобранител до заклучок дека не постои тако, не знам, но ајде, да оставиме да видиме што ќе покаже понатаму времето. Томислав Кежаровски, уште еднаш честитам на добиената награда и мислам дека тој случај настана некаква, би рекол, крстосница и во македонското новинарство, но и во третманот на слободата на изразување, во правното гонење на такви случаи. Жалам што тоа се прекрши преку твојот грб. Јас за тоа нема. Да, јас да ви кажам она што е моето, стално велам при едни вакви гостувања, дека сакам да бидам последниот кому неправедно му беше судено. Да, токму тоа е случајот каде што покрена маса луѓе и каде што некако народот се ослободи од тие стеги, каде што не можеше ништо, нели, шушкање. Меѓутоа, сакам да потенцирам уште нешто. Тоа беше само можеби капак на се, да речеме, случајот тоа. Меѓутоа, јас сум автор и на текстовите за копањето злато во Катланово, каде што беа апсени група луѓе. Претходно во разни истражувачки работи за продавање на дрога, да речеме, наркотици на црно. После тоа го истражува случајот со завинувањето на колегата Никола Младенов, каде што дојдовме до некоја ситуација за докажување, да речеме, дали има нешто или нема. И веројатно тука се прели чашата и еден момент беше да ме тргнат на страна. Верувам дека и со новата книга ќе се обелоденат уште повеќе некои работи и ќе ни стане уште повеќе јасно. Кога се очекува книгата да излезе? На почеток на едната година или подоцна?
очекуваме ние да речеме онака да глобално е завршена, меѓутоа сепак таа ќе дојде на читање кај луѓе. Веќе сме во контакти со тие кои што ја работевме првата книга да видиме како сето тоа. Сакам таа книга и првата и втората да бидат и гласовно направени за да можат да станат достапни до лицата со оштетен вид. Да, тоа е За да може занимлjivo, таа- тоа ми го кажа, јас заборавив да за да го бидат спомнам, тоа е баш достапни занимljivo. во поинаква форма ќе ги направиме. Ќе го видиме и тоа искуство како ќе помине. Се Томислав надеваме. Кежаровски, благодарам, честитки уште Ви еднаш. благодарам за поканата. Одиме понатаму. Одиме, да. Поканата е, сакам да ова е поканата, наградата е навистина за мене признание, меѓутоа и поттик и мотив да работам и да продолжам понатака уште посилно, да речам, кон откривање на вистината. Добро, тоа е, се разбира така и за поттики и за другите, не Да, само да, се надам. за тебе.